Сербес_Ридаров11 прашува по колку пати да се јаде во денот и дали е добро да чувствуваме глад. Сербес, да чувствуваш глад се зависи на каков глад мислиш, затоа што доколку ти имаш глад во смисла да осеќаш веќе и да ти се тресе и снага, народски што се вели, тоа е проблем. И по мене не би требало, правилна исхрана не би требало да доведува во ниеден дел од денот да чувствуваш глад. Затоа што глад и жед посериозни се аларми дека доцниш. Никој од нас не полни гориво во колата откако ќе светне сијаличка или откако ќе изгаси веќе возилото, туку гледаме да одржуваме гориво во некои добри количини пред да светне сијаличка и резерва. Некако слична е и аналогијата во телото, единствено доколку немаш, нели, фастинг режим на исхрана во некои делови од твојот месец или недела, па да е оправдано, но во вообичаените случаеви глад и жед не би требало да чувствуваш во денот и најчесто кога чувствуваш глад и посегнуваш и по лоши избори на храна, затоа што да не се лажеме, кога си гладен не ти текнува на брокула, на ориз, на моркови, се знае на што ти води паметот, така да не е добро да имаш глад, и бројот на оброци исто така нема формула колку да биде, телото не го интересира колку оброци ќе има, го интересира колку денеска ми даде ти мене калории, хранливи вредности, вода. И толку. Дали тоа ќе биде во три оброци, во четири или во пет, апсолутно е неважно. Ти одреди си го тоа врз основа на твојот дневен биоритам и обврски кои што си ги имаш во текот на денот. Така да, тоа е, ете, моето одговор на твоево прашање.